Знаете ли, как се градат голф терени в аеродром? Да. Какво мислите за това? Па, не знам. Искрено, имам и позитивен став за това. Зашто да неаме? У цела Македонија неаме овде када има. Убаво ќе биде. Горе таму во незгодно време. Сум слушнала. Сега не сум да се гради, нема пари. Општината вели дека нема да бидат тоа пари на општината, него донација. Дали мислите дека и за нешто друго може да се искористи? Доклад, за друго може во моментов. А понатаму може, зашто да не? Што мислите за тоа што ќе се градат голф терени во аеродром? Има многу побитни објекти кои што треба да се изградат во општината аеродром, пред се тротоари имаме кои што се незаштитени, неуредени, велосипедски патеки не се баш добро направени, спуштени рабници, вечњаци треба да се направат. А уште многу други уредувања, голф терените сосема не се потребни во овој период. Што мислите за тоа што ќе се градат голф терени во аеродром? Одлична идеја. Допаѓа идејата или мислите дека можеби требаше за нешто друго да бидат пренаменети средства? Па, секогаш се што е плюс ново такво во тој стил направено е добро дојдено. Лага чиста. Дали ми се допаѓа идејата? Не верувам никако.